Среќен сум што денеска имам честа да ги додадам наградите и благодарниците за најдобро уредени балкони дворови во приватни и стопански објекти. Реализацијата на овој проект Цветјето и зеленото во нашата општина секоја година кој го буди креативниот дух кај се повеќе граѓани на нашата општина. Дополнително ги мотивирам да ја разубуваат средината во која што живеат или работат, затоа се пријуваат се по-уникатни идеи. Ова година на еден повик се пријавија 24 креативни идеи од неколку населени места, а наградите ќе бидат рангирани во три категории. Прво, второ и трето место за најдобро уреден приватен двор, еден најдобро уреден балкон и едно најубаво уреден двор или јавен или стопански двор. Ова година сите награди ќе добијат рединерски алат, кој ќе им служи во натамошното одржување на зелената средина. Целта е ваквите проекти да ги мотивира, да го мотивира населението, да ја озелени и убави својата животна средина, со тоа да се разуви и општина Газивово. Ние понатаму ќе продолжиме да ги поддржуваме проектите кои придонесуваат за подобрување на животна средина во општина Газивово. До сега успеавме да направиме клучни промени во овој дел и тоа. Во јавното комунално предпријатие Газивово од 2007 година, кој беше заборавено, набавивме нова опрема и нова механизација. Изградивме соодветен нов објект над 300 метри квадратни површина. Овозможивме нови вработувања од постоечките 30 на 72. Во функција поставивме на голем број места урбени опреми кои што ќе служат за одржување на хигиената во општина Газивово. Почистивме повеќе депонии. Реализиравме неколку екоакции, а даваме поддршка за менување на крововите, додуваме субвенција за набавка на печки и пелети. Нема да застанеме тука и во период кој што неки следи, ќе идеме на ошумувањето на општина Газивово, како и на дополнително нови зелени површини, се со цел за развивање на општина Газивово во целост.